Заедно со нас во отвореното студио на Универзитетскот радио во Скопје е доцент доктор Зоран Темелков, професор на факултетот за туризам и бизнес логистика, меѓутоа и воедно раководител на катедрата за бизнес и администрација. Професоре, добро дојдовте во студиото. Добро дојдовме, добро најдовме. Како сте? И некој ќе зборуваме за се она што се случува на вашиот факултет. Овде зборуваме со многу студенти од вашиот факултет. Генерално сте задоволни од праксата. Мило ми. Како се одвива генерално наставата, меѓутоа и праксата на овој факултет овде во Скопје? Наставата на овој факултет пробуваме да биде што е можно поинтерактивно. Тоа значи да ги вклучиме самите студенти во дискусијата за време на предавањето и на вежби, каде што ќе студентите добиваат можност да развијат свои ставови по однос на актуелните проблематики што се во нивната област и општо секоја област која што би можела да биде адекватна за нивната насока. Исто така, преку таа интеракција и дискусија, сакаме студентите да го покажат практичниот дел кој што го научили од самата пракса која што се извршува секоја година, како што и самите кажавте, студентите се задоволни во голем број, кажуваат дека доста имат научено од праксата, што се гледа и преку дискусиите, кај што применуваат и практични примери, односно секојдневни примери што ги виделе за текот на својата пракса. Што се однесува исто така до наставата, се трудиме да ги користат и сите материјали, односно практични примери, не само од Македонија за компаниите, него да прават и анализи каде е потребно и каде е соодветно на компанија кои што се надвор од Македонија за да дојдат, за да бидат во состојба да може да направат паралела помеѓу начинот на работење на македонските компанији, они практичен дел што го виделе на самата пракса, и начинот на работење на компаниите во странство. Голем дел од студентите има што идат некад на странство и надвор од Македонија, дали во приватно својство или на друг начин. Меѓутоа, сето тоа искуство они го префрлуваат. Што се однесува до праксата, сега за сега имаме воспоставено доста контакти со голем број на фирми и исклучено договори. Меѓутоа, во иднина планираме да таа соработка помеѓу студентите да биде подолгорочна, односно што се подразбира тоа, да се направи ден на кариера. Е што самите студенти ќе имаат можност, односно приватниот сектор, да се сретне директно со самите студенти и да направат некоја долгорочна врска каде што праксата би обавувале секое лето, односно според планираната динамика, во истата компанија. Така да кога ќе се заврши целокупниот процес на студирањето на додипломски студии за еден студент, самиот студент више има предиспозиции за стекнување на работно искуство, односно за добивање на работа, и од друга страна самата компанија има више подготвен кадар кој што може веднаш да почне да работи, бидејќи еден од најголемите трошоци на компаниите е вработувањето на кадар без искуство, кој што дополнително после создава финансиски трошок за нивна обука. Така да во делот на праксата планирано е тоа да се реализира, се работи на активности за нивна подготовка и подготовка на поголемо вклучување на приватниот сектор во самите ангажмани на студентите за време траење на студирањето. Тоа исто така може се каже преку практични примери дека се извршува со носење на гостини предавачи од праксата. На тој начин доаѓале предпоставувам гости од компании, така? Да, доаѓаат компании, гости од приватниот сектор, кај што практично го применува, го прикажуваат сето тоа што студентите теоретски овде го учат и за време на праксата, нели? Соодветно, студентите, одзивот од студентите и задоволството беше на доста високо ниво, бидејќи заинтересираност да се покаже преку нивните прашања што ги поставува на дел од тие, односно на сите гостини предавачи, како и задоволството од страна на гостите предавачи, кои некои од нив кажуваат дека не очекувале толков обем на прашања, толков број на задоволство. Дури имаше ситуација кај што еден гостин предавач на крајот каже дека бил изморен од многуте прашања, меѓутоа задоволен што младите се толку активни во тој дел и во проблематиката која што беше презентирана. Интересно е што овој факултет има многу голем интерес и во Скопје, особено да. Многу голем број на студенти. Зошто е тоа така? Преце заради актуелност. Логистиката секаде во свет е една од најактуелните проблематики кои што континуирано се истражува и континуирано се надградува. Да не почнуваме од Форд и сите тие примени како го подобрил производството до индустриализацијата во Англија и сите тие работи. Актуелноста е за тоа што кај нас со сите тие странски инвестиции што доаѓаат, странски компании, почнува полека да се зголемува совеста кај компаниите за потреба од таков кадар, логистички кадар, бидејќи примената на логистиката е во сите области, во сите фирми. За секое нешто треба да се најде најефикасниот начин, односно да се за најмал можен трошок, сето тоа да може да се остварат сите тие оперативни активности на компанијата.
Една од негативностите кои што би ги спомнал во Македонија, што полека-полека више се елиминираат, е тоа што кај нас има многу погрешна перцепција за тоа што всушност е логистиката. Сите мислат дека е поврзана со транспортот, меѓутоа зголемениот број на студенти, нели, со сето тоа што они го прикажуваат, дискутираат праксата, Македонија више почнува со свесност дека главен примат треба да се даде на сите тие логистички активности. И од таа причина интересот континуирано се зголемува како од аспект на родителите, меѓу другото кои што имаат даден, кажем, на пофолни зборови, така и од аспект на студентите кои што доваѓаат и кажуваат голем дел имаме од дипломираните студенти, тоа е, нели, позитивна работа за нашиот факултет. Голем дел од дипломираните студенти имаат најдено работа во тие компании кои што биле на пракса. И поприличен број на студенти кои што работат во самата струка за која што завршиле, што една од ретките работи не само во Македонија, него и на други места во светот, студентот, односно кандидатот, да го работи тоа што го сака и тоа за кое што се обучувал и заучил факултет. Интересно е што вие покрај домашната пракса правите и меѓународна пракса со меѓународни проекти, односно испраќате студенти во странство. Каде го правите ова, како ќе се продолжи ли тој таа традиција, да речем? Секаде тренд во светот е да се напри, како што и Erasmus Mobility, сите ти останати програми, студентите не само да стекнуваат домашна пракса, него да стекнуваат и пракса надвор од домашната економија, од домашната земја. Тоа беше тоа што го кажав, првично теоретскиот дел, кој што прават споредба со земјите во странство, со компаниите кои што оперираат на странските пазари, споредба со компаниите кои што оперираат на домашниот пазар. Планирано е во иднина да се направи, да се продолжи дури да се зајакне таа пракса во странство, меѓутоа заради некои си процедури и ограничувања во другите земји кои што постојат, треба да се надминат тие бариери, меѓутоа сега за сега континуирано се праќаат, не до толку голем број, меѓутоа континуирано се праќаат студенти на сите тие размени кои што во Германија имате, знам. Во Германија имаме, во Грција иде, имаше еден период во Шпанија иде, меѓутоа тука е тој моментот со тие ограничувања, законски кризата што беше во Шпанија, претпоставуваме дека е тоа причината, кај што не се дозволува практиканти од други земји. Меѓутоа, соодветно планирано се отидат посебно во Германија, кај што више развиени тој логистички дел и тој туристички дел, како една од поразвиените економии во Европа па и во светот. Се планира продолжувањето, се стремиме кон можностите студенти да имаат можност да отидат надвор. Значи, голем дел од студентите имаат желба, меѓутоа за жал, заради одредени ограничувања не може сите студенти да се испратат, меѓутоа се бара на решение и се подготвуваат сите тие активности за да се превземат тие работи. Освен овие денови на кариера кои што ги спомнавте како идеја, кој е генерално планот за развој и на вашата студентска програма, вие како раководител, кои се чекорите понатаму, што ќе се? Чекорите понатаму се формирање на мултидисциплинарни тимови, кај што ќе има вклучување на студенти од различни области, од различни факултети. На тој начин секој од нив ќе може да привлече, да придонесе, односно со своето знаење во некоја конкретна проблематика која што ќе биде истражување, посебно кај социјалната економија кој што денеска е тренд во земјата. Во Македонија има одредени институции, одредени банки прават напори сето тоа да се фокусира, да се даде примат на тие работи, меѓутоа секаде во светот социјалната економија е една од најважните економии кај што се искористува сите тие социјални мрежи. Така да преку креирање на мултидисциплинарни тимови, составени од студенти, од туризам, од логистика, од рударски, од економски и така натаму, да седнат да дадат решение за одредени проблематики. И на тој начин тоа е малце потешко да се реализира. Да, сите ќе бидат вклучени. Значи, примато ќе биде студентите да се развиваат нормално под надзор и контрола, совети, консултации со самите професори, па не мора професори, само може и кадар од секојдневно, односно од практиката, односно од приватниот сектор. Зашто сите те при мултидисциплинарни тимови на студентите, знаеме дека студентите денеска носат, младите го носат знаењето. Малце клише е, меѓутоа, вистина е дека младите го носат знаењето. Меѓутоа, денешната младине го носи знаењето и за технологијата. Нешто што постарите го немаат професори или приватен сектор. Така да ќе се види преку тие мултидисциплинарни тимови да се идентификуваат сите тие полиња кај што може да се извршува подобрување или полиња кај што има проблеми, преку соодветно потреба на технологијата и на сите тие работи младите да најдат решение, пак ќе кажам, под надзор на професорите, на наставниот кадар и нормално приватниот сектор. Професоре, ви благодарам, посакувам уште многу студенти. Ви благодарам на вас.